Денеска се одржа првата работилница во Новаци. Значи, темата е заживување на традицијата и зачувување на природата, но како да ја зачуваме и природата, но и да го поттикнеме тој екотуризам, односно агротуризам. Која е целта на овој посет? Да, ви благодарам. Значи, да, денеска сме во општината Новаци, каде што имавме една работилница за нашиот проект Агроекотуризам. Проектот инаку е финансиран од Словенечка амбасада и од Министерство за надворешни и европски работи. Проектот се однесува за агроекотуризам, затоа што сакаме малку повеќе да го поттикнеме локалното население да размислува, освен тоа што може да има земјоделско производство, примерно земјоделско производство, исто така може да има и дополнителни приходи, односно да има дополнителни активности на фармата, а тоа е агротуризмот. Значи, агротуризмот е еден вид на рурален туризам, кој што опфаќа, кога туристот ќе дојде на фармата, да се занимава и со некои од земјоделските активности, дали е тоа берба, дали ќе биде обработка на почвата или пак подготовка на некои домашни специјалитети, и исто така во рамките на агротуризмот. За како тоа да зачуваме природата, тоа е и целта на Земјоделскиот институт, затоа и сакавме да го аплицираме овој проект, е затоа што овој туризам е базиран на еколошки принципи. Тука не станува збор дека мора фармата да се занимава со органско земјоделско производство, туку барем да ги почитува одржливите земјоделски практики. Тоа значи дека овој туризам, агротуризам, ќе биде базиран на земјоделски активности каде што немаме прекумерно користење, значи, на хемиски средства, значи, ќе се грижиме за почвата, ќе се грижиме за сите природни ресурси што ги поседува едно земјоделско стопанство и затоа го велиме дека ова е агроекотуризам. Значи, е и активност која што се грижи за подобрување на економијата во малите места. Свесни сме за интензивната миграција, особено на младите од селата. И затоа сакаме со оваа активност малку повеќе да ги анимираме младите, а исто така и жените кои што може да се занимаваат со оваа активност. Затоа што знаеме дека тие најчесто бегаат од земјоделското производство, меѓутоа кога велиме туризам, тогаш малку повеќе се заинтересирани, нели, затоа што тука и веќе не е типично само обработка на почвата, него пречекување на гости, креирање на услуги, па занимавање можеби и со социјалните медиуми, каде што може да се промовира земјоделското стопанство и така натаму. Каков е интересот досега во рамките на овој проект, со оглед на тоа што прв пат сте во Пелагонија, веќе имавте вакви средби во останатите региони? Интересот навистина е за нас доста неочекувано има заинтересираност. На почетокот мислевме дека нема да има многу заинтересирани, меѓутоа барем од некоја радозналост доаѓаат на работилниците да слушнат што е тоа сега што е агротуризам. Иако тоа не е нешто што е ново, значи постои, и меѓутоа постои во некоја иницијална фаза, значи не е доволно развиена. Затоа сакаме малку повеќе да дискутираме со земјоделските стопанства, со земјоделците, буквално да им се отворат малку повеќе претприемачките видици, да кажеме, и да почнат да размислуваат дека може да се занимаваат со ваков вид на туризам. Конкретно и денеска имавме навистина голем интерес од страна на земјоделците. Ја верувам дека интересот е уште поголем. Меѓутоа ќе настојуваме да допреме до што е можно поголем број земјоделци.